Реформите во судството почнано, како што оценува судиката Маргарита Цаца-Николовска, тие бараат време и е невозможно да се заокружат брзо, бидејќи државата со години беше заробена, како што смета таа. Како поранешен судија на Европскиот суд за човекови права во Страсбур и прв човек на Институтот за човекови права, таа им порача на сите кои го имаат прочитано извештајот на Прибе, ако се доблесни сами да се повлечат, доколку суделе пристрасно и незаконски. Најголем проблем во судскиот совет и дел од судиите кои што постапувале по предмети. Проблемот е во тоа што на некој начин има голема пречка во оценување на тоа кој и на каков начин неодговорно и несоодветно се однесува. Тие работи не може така брзо да се решат. Мислам дека со изборот на државниот јавен обвинител ќе се отвори простор за поголеми реакции, можности за реагирање. Заклучокот на Институтот за европска политика е дека Академијата за суди и јавни обвинители го има подобрено квалитетот на обуките, но и оти тоа не е доволно. Здружението на млади правници пак има забелешки во врска со пресудите против Македонија во судот во Страсбур. Иако во извештајот на Прибе беше дадено да се зголеми активноста на ова меѓуресорско тело, забележавме дека напротив активностите на меѓуресорското тело беа намалени. Односно, во 2015 година беа одржани само 4 состаноци на ова меѓуресорско тело, во 2016 еден состанок и во 2017 сега пред само еден месец беше одржан првиот состанок за оваа година, што е навистина загрижувачки според нас, затоа што голем број на пресуди пред од Европскиот суд за човекови права против Република Македонија чекаат да бидат извршени во овој дел. Трите невладени организации со своја експертиза ги помагаат судските реформи во Македонија, на кои инсистира Европската унија и други меѓународни организации кои го оценуваат степенот на демократија во Македонија. Тие укажуваат дека во оваа фаза е необходна деполитизација на изборот и унапредувањето на судиите и јавните обвинители, но и дисциплинска одговорност за судиите која доведуваат во прашање судицката независност и професионалноста на членовите на судскиот совет.